Традиционалниот илинденски слет на Лешница ќе се одржи викендов во организација на Планинарскиот клуб Љуботен. На местноста која се наоѓа во срцето на Шарпланина, од петок до недела ќе биде поставен логор. Се тргнува, нели, на 2 август, а логорувањето ќе трае до недела, 4 август. Значи, ова традиционално логорување е започнато уште од 1954 година, каде за прв пат е организирано тој слет, во кој присуствувале 80 луѓе, планинари. Значи, тоа традиционално продолжило да се организира, така да во 1964 година и 65-та, значи, масовно е достигната бројка до 500 планинари. Значи, тој слет е прекинат, значи, да се организира неколку години, меѓутоа, еве, четврта година по ред се обидуваме, значи, ние од Планинарскиот клуб Љуботен да ја продолжиме оваа манифестација, така да веќе четврта година го организираме тоа логорување. Еве, веќе пред една недела наша група од Планинарскиот клуб Љуботен беше на Лешница да го среди местото каде што ќе биде, нели, лоциран логорот, да се исчисти, нели, да се подготви со маси, значи, со клупи за седење за луѓето кои ќе логоруваат, да се обезбеди пристапот до чешмата каде што има, нели, прекрасна, убава, ладна шарпланинска вода. Во недела пак е организирана тура од Попова Шапка до Лешница. Изутрината во 6 часот ќе има комби превоз од претседиштето на клубот Љуботен во Тетово. Тргнувањето кон Лешница пак е во 7 часот од пред Планинарскиот дом на Шапка. Во 9 часот се пристигнува на Горна Лешница, каде се прави мала кратка пауза. Од тука се продолжува према Долна Лешница, каде, нели, се очекува планинарите да пристигнат во 11:30. Тие ќе бидат пречекани на Горна Лешница од групата на планинари кои веќе ќе логоруваат горе. Тие ќе бидат пречекани таму, каде што заедно се упатуваат кон Долна Лешница и нивното пристигнување се очекува во 11:30, каде што ќе биде, нели, поделен топол чај за сите присутни. Има подолга пауза до кај, нели, 13 часот, од каде, нели, организирано се тргнува назад према Попова Шапка. Пристигнување на Попова Шапка се очекува да биде околу 16:30, 17 часот. Патеката е, нели, од Лешница до Попова Шапка е околу 18 километри, се изминува за 3,5 до 4 часа. Не за џабе рекле нашите постари луѓе, значи, кој бил на Лешница, пак се враќа на Лешница. Чувството е незаборавно, да бидете сами во планина, со, нели, со логорување, со кампување, значи, со песна, со веселба, значи, една убава дружба со искрени луѓе кои не мислат лошо на никого, тоа е нешто незамисливо. Кој може да дојде и на, нели, нормално на логорувањето, на една многу убава дружба, кој не, ги повикувам во недела да не дружат, нели, на еднодневната тура. Сите заинтересирани за логорувањето, но и за турата во недела, потребно е претходно да го пријават своето учество во Планинарскиот клуб Љуботен.